Јас се слушнав се од господинот Зијадин Села. Во знак на револт, поради одземени надлежности во образованието на градоначалникот на Гостовар од Министерството за образование се одземени надлежностите, тој ја откажа средбата. Се надевам оставивме простор за комуникации заради тоа што е вредно. Јас работам и со самото Министерство, законите мора да се спроведуваат секако, и ама да ги гледаме позитивните основи на самите закони. Генерално како човек, во мојата промеморија подсвесе општината, оти 12 години сум работел во општината и ме боли кога било која надлежност било одземена, дали на Куманово пред неколку дена или еве месеци нешто, дали на Струга во делот на градинката, дали во Гостивар. Еднако тоа се нашите граѓани. Треба овие децентрализирани надлежности да бидат доле, симнати блиску до граѓаните преку своите општини, но секако и законот мора да се почитува. Кога ваквите аспекти ги имат самиот ресорен министер, моја останува како пример да работам на заеднички состаноци и средби помеѓу градоначалник и министер и да изнајдеме решение. Гостивар е еден од поголемите градови во Република Македонија, една од поголемите општини. Нема да дозволиме политички разлики да бидат причина за развој на било која средина во Република Македонија. Јас го сваќам револтот, но драго ми е што се слушнавме со господинот Зијадин Села. Веројатно ќе најдеме и друг начин на комуникација кој што ќе конвергира кон оваа важна одлука што треба да ја донесеме во државата. Јас останувам оптимист, не можам да кажам дали сум сигурен, заради тоа што допрва следуваат одлуки на органи и тела на сите тие политички субјекти со кои што се сретнав и со кои што ќе се среќавам. Утре имам закажено средба со господинот Билјал Касами од Беса. Верувам дека и тука ќе имаме некој позитивен подстрек, но како што напоменав уште на самиот почеток, вредно е ова. Вредно ако успееме. Ако не барем ќе знаеме дека сме се обиделе. Убав е амбиентот, луѓето го сваќат. Едно општество за сите е нешто кое што го градиме сите и треба многу насочно на Република Северна Македонија. Јас верувам дека ќе испратим уште еднаш порак идниот претседател на државата да се чувствува еднакво одговорен пред секој граѓанин. Кога ќе водам кампања во негова поддршка јас во Струмица, тој да тропа на вратите во Тетово. Кога ќе биде, не знам, Али Ахмети во Струга, тој да биде во Куманово по куќите. Да чувствуваат граѓаните обврска, односно претседателот кон сите граѓани подеднакво да чувствува обврска, и верувам дека едно таков нов квалитатив во ова многу, би го нарекол, надежно време за Република Северна Македонија ќе доведе дополнителен квалитатив на севкупниот живот овде во државата.